спомнува за торжественото царско облекување на нашиот Господ, на нашиот Спасител Исус Христос во Јерусалим, каде што беше пречекан со палмови гранчиња, со цветиња и со извикот Хошана, Хошана, тоа е на еврејски, а Осана, Осана, тоа е грчката транскрипција, што значи спаси не, спаси не. Благословен оној што благословен оној што доаѓа во името Господово, Царот Израел. Но внимавајте, браќа и сестри. Христос кога влегол во Јерусалим, тој не влегол на бел коњ. Не влегол на бел коњ. Не влегол опколен со свита генерали, полковници во униформи. Бил опколен, браќа и сестри, со своите 12 ученици и апостоли. Повеќето од нив рибари, бедни, бил опорени со други негови ученици, кои биле скоро од најнискиот слој на народ. Самиот Христос немал никаква власт во тоа општество. И затоа, браќи и сестри, кога Христос влегува во Јерусалим, каче на магар, по законот еврејски, магарет е нечисто живот. Каче на магаре, значи во немоќ. Тоа е човек од најниската класа, социјална. Не на белкој, на магаре. Каче на магаре, браќи и сестри. И тој влегува во Јерусалим. И внимавајте, тој непознатиот рабин, учител од Галилеја, го пречекуваат со палмови гранчиња, го пречекуваат со цветиња и со облека по оставена доле по патот. Зошто, браќи и сестри? Затоа што тој ја направил најголемата победа против најголемиот непријател со кој се соочува човештвото. А знаете ли, браќа и сестри, кој е најстрашниот непријател со кој се соочува човештвото? Најголемиот, браќа и сестри, непријател на човештвото е смртта. Да, браќа и сестри, ние, живејќи во овој свет, немаме решение за смртта. Смртта е нашиот најстрашен непријател. А ние, смртта предаја кусиме, усуваме нешто друго пред смртта, усуваме старост, усуваме немоќ, усуваме болест, усуваме осет за трулежност и распаднатост во нашето тело. Се соочуваме со проблемот на минливоста, се соочуваме со проблемот на неизвестноста. Браќи и сестри, овие големи генерали, овие големи војсководци, победа донесуваа со тоа што убиваа други луѓе, убиваа војски и најчесто сето тоа беше за интересот на кусне кои владетели, идеологи и така натаму. Но браќа и сестри, Христос, нашиот Спасител, не уби никого. Туку го победи најстрашниот непријател, ја победи смртта. И затоа, браќа и сестри, откако евреите го видоа настанот, се осведочија за настанот со воскреснувањето на четвородневиот Лазар. Внимавајте, Лазар беше 4 дена мртв. По логиката на медицината, биологијата и така натаму, по логиката на овој отпад на светот Бога, по логиката на трулежноста на нашето тело, во четвртиот ден веќе телото, особено во тие топли краишта таму, телото започнува да се распаѓа, телото започнува да смрди. Телото започнува да се враќа во прашина. Е тоа, браќа и сестри, такво чудо, кое никој досега не го направи, за да не увери во нашето воскресение, за да не увери дека тоа е воскресението, тоа е оној кој има силата да не извлече, да не ослободи од смртта, дека тоа е изворот на животот, за да не увери во таа вистина, Христос го воскресна четвородневиот Лазар, додека неговото тело се распаѓаше во гробот, Исус повика, Лазаре, излезе! Вчера зборувам за тоа. Од што да излезе Лазар? Да излезе од состојба на трулежност, да излезе од состојба на смрт, да излезе од состојба на распадливост. И Лазар, четвородневниот, оживеа, Христос го оживеа неговото тело, неговото тело од состојба на распадливост го врати во состојба на нераспадливост. Од состојба на смрт го врати во состојба на живот. Неговата душа повторно е врзана со неговото тело. Кој може, браќа и сестри, такво нешто? Такво нешто освен Бог, освен Богочовекот, освен Месијата, не може никој друг.
Зато, брати и сестри, кога луѓето се осведочија за воскреснатиот Лазар, кога луѓето го видоа тоа чудо, кога видоа со која леснотија Христос тоа го направи, Месијат, очекуваниот Спасител, тоа го направи, тогаш, брати и сестри, кога Христос влезе во Јерусалим на Пасха, граѓаните на Јерусалим и сите оние што беа сведоци за ова чудо, зема палмови гранчиња, никој не ги организираше. Никој не го организираше народот. Народот самиот одмам се осведочен за победата на смртта со воскресението на четвордневниот Лазар. Земаа палмови гранчиња, браќа и сестри, земаат светиња и ги ставаат своите алишта по патока што минуваше Христос, извикувајќи му Спасине, Хошана или Осана, Осана, значи Спасине, Спасине. Видете сега, на кого вие му велите Спасине, Спасине? Па на оне што може да ме спаси, но оне што не може да ме спаси, како ќе му кажете Спасине? Значи, евреите се осведочија дека тој рабин од Галилеја, Јешуа, дека тој е ведениот Месија. И не случајно, кога тој влезе на магаре во Јерусалим, на него се исполни пророќството на пророкот Захарија, кој рече, кој пророкува дека царот на Израел во Јерусалим ќе влезе качен на магаре, не качен на кој. И тоа пророците го очитале и имените наследници, книжниците, така што му се чудале како се може кралот, синот Давидов, значи оној кој од потомок народот Давидов, да влезе во Јерусалим качен на магаре. Тоа за них било неразбирливо, браќа и сестри. Но внимавајте, синот Божи, со вечниот син Божи, кој стана човек за да биде наш спасител, да биде наш искупител, во полнотата на своето смирение, браќа и сестри, во полнотата на љубовта кон секој човек, за желба да се спаси ово отпаднато човешко, од сатонското робство, од злото, гревот и смртта, тој, браќа и сестри, во дух на крајна кротост и смирение, каче на магаре, влезе во Јерусалим и тогаш ми слушна со жествените повици. Осана, Осана, внимавајте што велат понатаму. Благословен е оној што доаѓа во името Господово. Внимавајте, порано, а и ден денеска е така. Царот испрете свој подарок, кој доаѓа во името негово, да ја пренесе волјата на цара. И сега што велат евреите? Благословен е оној што доаѓа во името на Јахве, на вечниот. Значи, Отецот наш небесен, вечно постоечкиот, го испраќа својот син, која приби човечката природа преко Дева Марија и влезе во овој свет како наш спасител. И евреите велат, благословен оној што доаѓа во името Господово, тие ја поприфаќаат авторитетот на Исуса, дека тој е Месија. И затоа апостол велат, благословен оној што доаѓа во името Господово, царот Израел. Внимавајте, тие го прифатиле Јешуа од Галилеја, рабинот од Галилеја, како свој крал, како свој владател, браќа и сестри. И сега, со неговото торжествено влегување во Јерусалим, колку што луѓе ја прифатија вистината која зрачеше од Христос, љубовто што зрачеше од Христос, толку за жал се ожесточија во срцата своји. Значи, имавете, од една страна имаме луѓе кои ја прифатија истина, кои прифатија живото што зрачеше од Христос. Но за жал, браќа и сестри, многумина започна да шкрта со своите заедни. Внимавајте, многумина е и се радуваа за воскресението на Лазара, но исто така е добар дел, велеа, а сега што да правиме? Тие што беа на пас, тие што си го држеа народот така како што ни им одговараше, и сега со доаѓањето на Месијата, со доаѓањето Христово, што да прават, веќе немат контрола на народот. И викат, ајде да го убиеме Лазар. Внимавајте, Христос го воскреснува од смрт, во живот го возвраќа, а тие са полубиви, себични, темноумни и озлобени во срцето своје луѓе, викат, ајде да го убиеме Лазар. Ајде да го убиеме сведоштвото Христово. Исто така кога Христос влезе во Јерусалим, многумина викаа Осана, Осана, но исто така многумина се уплашија од Христовото влегување. Многумина почна да коват планови како да го убијат. И што е најстрашно, внимавајте се, внимавајте логиката на народот.
Внимавайте логиката на народа. Ногумина кои тој ден вика Осана, Осана, и носеа палмови гранчиња, како знак на победа. Знак на победа кој се пречекува само големите генерали, кои се војсководци, победители. Ногумина од тие што носеа палмови гранчиња, тој ден, браќа и сестри, за не, за само неколку дена, на Велики петок вика «Распни го, распни го!» И ова, е ова сакам да биде клучниот дел од мојата беседа, нешто што сакам да запаметите. Нешто што сакам да ви влезе и умот и во срцето, за да ви помогне да се ориентирате правилно во овој свет, да не се изгубите душата ваша. Враќа се, вистината во овој свет постои. Вистината како Христос ни открие. Ние луѓето веќе не сме во темни на духовно. Ние луѓето веќе не сме во незнаење. Христос, нашиот Спасител, со вечниот Син Божи кој стана човек, ни ја откри вистината, ни откри зошто живееме во овој свет, ни откри зошто вака живееме, ни откри зошто и откаде е злото во овој свет, ни откри и што е доброто, ни го откри и патот за нашето спасение. Се ни откри. И не само што ни откри, тој ни открива и ни помага во секој момент од нашиот живот. Но браќа и сестри, внимавајте, кога ќе ја прифатиме вистината, во вистината треба да се живее и во вистината треба да се остане. Тоа е клучниот момент. Кога ќе се прифати вистината, во вистината треба да се живее и во вистината треба да се остане. И не е лесно. Во ваков свет, озлобен, осуетен, егоистичен, подол, остратен и такратен, да се живе во вистина, не е лесна работа, но нема друг пат. Тоа е патот што Господ ни го дава. Тоа е патот. Тоа е единствениот пат со кој ние се спасуваме од духовната смрт, со кој ние се спасуваме од злото, од гревот и од смртта, вечна, вечното проклетство. Тоа е патот да се жив, да се прифати вистината, да се осознае вистината, да се живее вистината и да се остане вистината. Да не бидеме браќа и сестри како оние ерусалмени или евреи од Ерусалим во тоа време, кои беа свесни за вистината дека Исус е Месија, дека само Тој може да воскреснува, дека само Тој може од смрт да се враќа во живот, дека само Тој е изворот на живот. Свесни беа, знае, но за кратко време, браќа и сестри, тие што викаа Осана, Осана, затоа што ги притиснаа владетелите од овој ваков свет, затоа што ги притиснаа во нивните слабости, затоа што им покажа страх и така натаму и така натаму, односно мој по овие покажа страх, затоа за кратко време овие што вика Осана, Осана, вика расни го, расни го. Браќа и сестри, како заклучок на оваа беседа, ова е мојата последна реченица за оваа беседа. Браќа и сестри, внимавајте, внимавајте и вие кои се нарекувате христијани, кои мислите дека сте христијани, кои мислите дека живеете христијански живот, внимавајте дали сте во вистината. Проверувајте дали сте во вистината. Дали на вистина живеете како Христови ученици. Дали на вистински начин се борите против злото и против смртта и одите кон живот. Дали на вистински начин. Дали вашата вера е само традиционална, фолклорна, површна, што би рекле во моето семејство, кукурајска, вчера баш имавме, ова разговаравме за тоа. Многу од луѓето денеска се површни, браќа и сестри, како што били и во минатите времиња. Површни, се прифаќаат површно. Онака, егоистично и за интерес. Не може, браќа и сестри. Така не може. Со Христос и со вистината така не може. Вистината се прифаќа, се живее и се останува во тоа. Така само има плод. И затоа, да не бидеме и ние, како оние кои вика Осана, Осана, апостола, распни го, распни го, да размислиме длабоко, особено во овие денови, особено од денеска, веќе утре започнува Страсната седмица, Страдалната седмица, последниот период, по се тоа што Христос го направи во овој и ваков свет за целото човештво. Да размислиме, браќи и сестри, за нашиот живот. Секој дека размисли за себе си. Дали е површен, дали е светкачен, дали е себечен, дали верата е живее само на еден површен традиционален аспект, без да ја познава многу, или си оди од црква од некаков интерес, или ќе ми помогне, Боже, ќе остава некој ден, значи таму, па како автомат, некој Бог ќе ми помоги, ќе ми исполни во моите желби. Не може тоа така. Тоа е далеко од вистината. Далеко од вистината. Браќа и сестри, овој ден
е среќа и радостен. Но исто така, овој ден во себе носи една многу интересна порака. Да не бидеме и ние оние кои викат Осана, Осана, а потоа викат Расни го, Расни го. Не мора тоа да го кажеме ние за Христос. Христос веќе го Расна, но тој воскресен. Имаше кој го предадува Христос во она време, но да не бидеме оние кои го предават Христос во ова време. Затоа што многу често ние знаеме да се правиме христијани, ако ќе треба навистина нешто да се направи за верата, и тоа за својот личен живот, за своето семејство, тогаш ние ја погазуваме верата, ги погазуваме Божите заповеди, се отклонуваме од патот на спасението. Повторно ќе кажам, размислете секој од вас нека си размисли. Каде е во духовниот живот? Каде е по патот на спасението? Затоа што, браќа и сестри, сега е сега, но после 5 минути, после 10 минути, после еден ден, после една седмица или година, не е битно. Сите ние ќе излеземе на Божиот суд. И ќе излеземе, браќа и сестри, со тоа што сме го направили во овој ваков свет. Ќе излеземе или во светлина, или со светлина, или со темнина. Но со тоа што ќе излеземе пред Господа, зависи од вас и од вашиот избор во овој ваков свет. Амин. Господ нашиот Бог. Тој што е вечниот, нашиот цар небесен, Јахве, Отецот наш небесен, кој го испрати својот имероден син, кој е вака торжествено влезе во Јерусалим, откривајќи ни тајната на животот и силата на животот на смртта, по силата на својот пресвет дух, да не просвети и сите нас, по својата милост, но и по нашата воља, да не утврди во својата вистина, во својата милост, во својата љубов, за да ние во овој ваков свет дадеме плод од нашиот живот. Во овој свет живееме благословен живот, а во вечност се